големи пожари во изминатите два дена беа активни во регионот Горешево, Беровско, Чешиново, Облешево и Штипско. Запалено странище во Чешиново, Облешево можеше да биде причина за огромни последици, зашто огнот беше непосредно до бензинска пумпа. Ова е втор пат странище да и се заканува со пожар на истата бензинска. Во атарот на Беровско двориште пак вчера настанал пожар кој зафатил ниско стеблеста шума и сува трева. Пожарот бил изгаснат од страна на екипа од територијалната противпожарна единица во Берово. Борова шума пак гореше во Штипско, во местноста позната како Мирјанина црква. Овде за неполн час пожарникарите биле приморани да интервенираат два пати. Во околината на Мирјанина црква имавме две интервенции. Првата интервенција у 9:15 наутро со едно возило и 4 пожарникара. Луѓето работата е завршили за негде околу 2,5 часа се вратени во единицата и вториот пат на истото место, исто така имавме интервенција во Борчињата. Тогаш излегле со едно ПП возило и тројца пожарникари и се задржали негде до 23 часа. Апел до граѓаните ги следат состојбите со теренот, односно гледат дека има многу сува трева, да не подметнува, да не фрлат запаливи средства и да подпалуваат страништа,